Добар ден, почитувани гледачи. Добро дојдовте во новото издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24. Ви благодариме за вашето внимание. Премиерот Христијан Мицкоски најави дека во скоро време ќе има кадровски промени во заедничката мултидисциплинарна експертска комисија за историски и образовни прашања помеѓу Македонија и Бугарија, бидејќи таа не ги оправдала очекувањата и не била заштитник на националните интереси на македонскиот народ. Во комисијата има по 7 члена од двете страни, сите историчари и професори. Договорите на сегашните членови им истекуваат на 15. септември, а веќе на 18. септември во Скопје би требало да има нов состанок на заедничката комисија, четврти по ред за оваа година. До сега беа усвоени препораките за учебниците по историја за античкиот период, кој се изучува во 5-то одделение во Бугарија, а во 6-то кај нас. Сега за сега разговорите се застанати на средниот век, односно за содржината на учебниците по историја за 6-то одделение во Бугарија, а за 7-то одделение кај нас, во кои се третират средновековниот период. Од средниот век до сега се усвоени препораки за 5 личности кои се однесуваат на заедничките македонско-бугарски чествувања. За тие личности има договор, но за учебниците се уште нема напредок. Сепак, бугарскиот копредседател на комисијата Ангел Димитров за Радио Слободна Европа вели дека од нивна страна кај нив ќе остане истиот тим, нема причина за промени, вели бугарскиот состав на комисијата е од сериозни научници без поврзаност со политички партии. Од македонската страна на комисијата, освен најавените кадровски промени од страна на премиерот, веќе има членови кои на собствена иницијатива ќе го завршат својот ангажман во комисијата. Еден од нив е и македонскиот копредседател, академик Драги Георгиев, член на МАНУ и професор на Институтот за национална историја науки. Тој за Радио Слободна Европа вели, јас лично веќе и не би го продолжил договорот, но очиглено е дека ќе има промени во комисијата и дека владата ќе назначи нови членови. Но искрено и малку се заситивме, вели Георгиев. Сушност, средбата на комисијата се става во знак прашање. Дали воопшто таа ќе се одржи, дали ќе се реализира, но и во каков состав. Се уште остануваат суштинските разлики помеѓу двете страни во тој целокупен пристап кон образовните политики, делот кој се однесува на историското образование секако. Дали очекувате новите членови да имаат поинаков пристап кон заедничката комисија, доколку да, каков би бил тој нов пристап? Сакале да ги слушнеме нашите соговорници, да почнеме со првиот гледач, доколку го имаме на линија. Дали се слушаме? Дали се слушаме? Добар ден. Да, вие сте на линија, вие сте на ред за говорење, само ќе ве замолам да го намалите тонот од вашиот телевизор и да зборувате директно во вашата телефонска слушалка. Благодарам, повага. Јас ќе го кажам своето размислување. Се слушаме? Се слушаме, да, повелете. Да, значи јас ќе го кажам своето размислување. Прво сакам да прашам. Прво да кажам дека пожелно е да се смени таа комисија, но пред да се смени, сакам да прашам, дали некој од овие што беа членовите досега има некој што има бугарски пасош? Тоа едното. Второто, дали оние кои ќе бидат новите, што ќе влезат во тој состав, ако значи влезат, дали тие некој ќе има бугарски пасош и ќе треба да решава, значи за судбината на македонскиот народ, за македонската историја? Но во моето размислување, ја ми се чини дека погрешно и грешка е што прифатиме да разговараме, преговараме и да се договараме околу историските настани. Не можем ние сега да дискутираме за нешто што некогаш се случило и сега ние да го негираме или да го прескокнуваме тој настан како да не се случили или да прифатиме дека бугарите не биле окупатори,
биле тука администратори. Ја мислам дека најпаметно, најдобро за сите наши учесници во значи која представуваат наша држава, ќе беше подобро ако воопшто не се дискутираше за историјата, значи и за да си останеш онака каква што е историјата, како ние ја знаеме, како ја памтиме, тие за нив како сакат нека ја толкуваат, ние за нас ја толкуваме онака каква што ние знаеме. И одека, значи сега е фактички одека на надмудрување кој над кого ќе се наметне. Се тие од таа страна па викаат дали Гоце Делчев беше бугарин или беше македонец. Па ако не беше Гоце Делчев македонец, зашто бугарите дозволија коските на Гоце Делчев да бидат префрлени во Македонија? Ви благодарам за вашето јавување. Мистера, интересна тема за медиумско покривање, дали некој од членовите на комисијата сегашни или идни има второ државјанство, односно бугарско државјанство, но останува да го разгледаме за некоја идна емисија. Добар ден за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Поздрав за телевизија. Поздрав за телевизија. Ви благодарам, поздрав и до вас, да. Ова луѓе, ова мада, што беше од 10-10 сорта криминалчишки, корумпирани и смешани, се Македонија држава, се откажува, се што желе, да не се мощите во Македонија. Се извинувам, дали ке можете да зборувате малку побавно, бидејќи не ве слушам доволно добро. А како не ме слушаш? Не ли ме слушаш сега? Да, мислам дека имаме проблеми со телефонската линија. Дали ке можете, уште еднаш ке ве замолам да зборувате малку побавно и погласно. Добро, се извинувам за проблемите со комуникацијата, можно е и да од наша страна, но се надевам дека со следниот гледач нема да имаме таков проблем. Дали се слушаме? Ало? Да, добар ден. Здраво, Афродита. Повелете. Па вака сега, за ќе менјава комисијата овај Мицковски. Па еве Александар Пандов, што го намести директор на затвориве, има завршена историја. Требаше соодветни луѓе со соодветно школо на соодветни работни места. Јас мислам дека Александар Пандов оваа работа ќе заврши максимално добро. Колку имам да кажам, Афродита, поздрав. Добро, поздрав и до вас. Благодарам за вашето јавување. Сам дека тој не е разгледуван како потенцијален член, а нов член на комисијата, но бидејќи се уште не се соопштуваат дополнителни информации, се е возможно. Добар ден за следниот гледач. Здраво. Повелете, ве слушаме. Па види, господина Пандов. Напрост боримера, ама Пандов добил диплома во време кога Гипсо Георгиевски беше власт. Тоа значи дека, знаете како идат дипломите преку ГМРО. Тој и Штипскиот универзитет не за джабе се отвори. Тој се отвори за да се дошколуваат кадрите на ДПНЕ, за да ви биле утре експерти и за историја, и за географија, и за се ви свашта. Добро, доста ги опишувам нив, нема потреба, луѓето треба да сватат една работа дека сите се скоро со откупени дипломи, многу ретко кој е со диплома со знаење. Енако, за овие кадровски промени во експертска комисија за историски и образовни прашања, меѓу нас и овие другиве таму, не треба ни намаку му сон да се размишля, да се разговара. Ја како што знам, предизборно ветување на папата Мицковски беше дека од кога ќе се примеме во Европска унија, од кога ќе се заврши тој чин, тогаш веше нема проблем, веќе правиме муавет и за идентитети, ке разговараме со условите бугарски и све и свашто. Значи, трен треба да влезеш, значи, како беше на спрен скокни, па речи оп. А не оп, а скок нема. Али добро ги превари добар број на граѓани овде, пучанство, како да ги кажам на хрватски,
добро ги превари, ама мислам дека и самите си сакаа да бидат преварени, изблажани, затоа што не може никој да ти наметне нешто со сила ако ти не сакаш. Значи, желбата им беше да ги трнат предходните, кои беа стварно штеточини, али па носиш уште по-лош штеточина. Така да, овие комисии не сме да се промираат. Поздрав! Добро, какви образовни и професионални квалификации би требало според вас да имаат едните потенцијални членови на оваа комисија? Еве, каков нов состав на комисијата вистински би ги застапувала интересите на македонскиот народ, доколку овој состав, како што тврди премиерот, тоа не го сторила? Добар ден за следниот гледач. Добар ден и убав ден. Убав ден и на вас. И на вашата екипа. Ви благодариме. Прво, мајка Богородица утрешна, да се раскрили над нас и да ги трне тие маки и тежини што ги има Македонија. Она е закрилница на нашата земичка. Вака, зошто да има комисии? Па ние сме сами комисии. Што ти треба на нас комисии? Кога треба да седнеме и добро да го затврстиме нашето столче и да кажеме дека не, не се предаваме ние. Ние сме македонци и македонци ќе умреме. Вака да кажам на Ниткоцки, затоа што он ко обетувам брда и долини и од тоа ни трага нема. Каде се да ги видам сега пријателите? Истите, стани му то да седне курто е работата. Толку ви благодарам, извини ако да решив. Ви благодарам и на вас за вашето јавување. Продолжуваме веднаш со следниот гледач. Дали имаме некого на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам. А мене лично ништо не ми значи дали ќе бидат променети или ќе продолжат истите историчари во историската комисија со Бугарија. Само мора да кажам дека во изминатиот период и заслушавме многу навреди кон тие луѓе, недолични навреди, поготово од поддржувачите на ДПМН, што е срамно за еден народ. Не били историчари, не били обучени, не били писмени и слично, што навистина слушавме какви титули има господинот Драги Ѓорѓиев. Значи, не треба сами себе си се понижуваме. Ајде сега да видиме тие што ќе дојдат, какви ќе бидат. Дали ќе бидат историчари или нема да бидат. А на крај крајева, колку јас што разбрав, резултатот од оваа историска комисија, на секој крај од годината ќе има извештај до Европската Унија. Меѓутоа, тој извештај нема да биде ставен на гласање, за да може Бугарија да стави вето. Европската комисија нема да го гласа, само ќе го разведува. И ја не знам зашто толку фама се дига за тоа. А од друга страна, дали Гоце Делчев бил македонец? Гоце Делчев роден во Одејскиот дел на Македонија. Па нели по преспанскиот договор само македонците од Одејскиот дел на Македонија се оние вистинските македонци наследници на Александар Македонски. Тоа е факт дека и тој значи таму е роден и тој е наследник на вистинските македонци. Тогаш зошто бугарите не признаваат? Зошто нас не ставаат во чорсокак? Нека се расправаат со грците. Дали грците ќе онегираат Гоце Делчев? Што бил? И кој бил? Зошто ние не им го кажеме тоа на бугарите, нека одат во Грција и нека прашаат. Значи, бил роден во делот македонски, што е сега под Грција. А по преспанскиот договор само тие се македонци. Ние сме граѓани на Македонија, не сме македонци. Барем така некои луѓи известуваат, што јас лично верувам дека сум македонка. Они како сака нека веруваат. Благодарам за вашето јавување. Навистина, македонските членови на комисијата биа предмет на малициозни напади, но всушност, како што велат од бугарската страна, ти работат заеднички во една професионална атмосфера, безмалку хармонична, како што вели бугарскиот копредседател во разговорот со Слободна Европа, без секако без особено добри резултати, како што можеме и сами да забележиме, но сепак се обидуваат да решат некои проблеми кои се трупани со децени и кои честопати излегуваат од рамките на научните познавања.
Вниманието, според бугарскиот копредседател, не треба да се насочува кон комисијата и би додала кон одредени членови, како што вели тој проблемот е политички, не е научен. Па дали можеме да очекуваме дека и понатаму било каков состав на комисијата ќе работи во исклучително бурна политичка атмосфера. Добар ден за следниот гледач. Добар ден на Трбите. Повелете, ве слушаме. Па вака, формирај комисија за да не решиш работа. Тоа меѓународот овакво владе и мислење е меѓународот. Ние не јако сум работал, ни една комисија само формална била. И не верувам ја у која комисија да состава. Види, ајде да трудите да се врата малку порано. А Груевски комисија на влада му понудија за надворешна промена на името, само за надвор да го промени името, нити историја, нити култура, нити идентитет, ништо да не фаќе да почне да греземе директно у НАТО и да преговараме со Европска унија. Тогаш со помош на Бранко Тревенковски, Груевски не прифати. Епа еве, колку сме назад ние во политика. Бугарија отиде во Европска унија, во НАТО. Ние сме назад со децени. И овакво, како да имаш поверење у политичари? Не ги сотреа децата. Е, со таа одлука на Црвенковски, на Груевски, абе автоматски Македонија почна да пропаша. И немам зборо и да кажам за овие партии што не водат, што нонстоп се менјаваат. И, например, ќе знаеме, кој што рече предходната гледачка, дека дрва и камења фрлаа по таа историска комисија. Сега, која историска е експертска комисија? Ја не знам. Историјата, ако се враќаш во историјата, више сегашността е ти е загрозена и иднината ти е загрозена. Поздрав, пријатно. Поздрав и до вас, ви благодарам за вашето јавување. Вас ви дослушав, но би сакала да напоменам за следните гледачи со кои што ќе разговараме, да не се расшируваме премногу со дискусијата. Промената на името не е дел од договорот од кој што произлезе оваа комисија. Се работи за сосема друг договор, верувам дека добро го знаете неговото име, Преспански договор. Овде зборуваме за договорот за пријателство, добрососедство и соработка од која што е произлезена оваа комисија. Тука ќе направиме кратка пауза за рекламите, па ќе ја продолжиме нашата дискусија. Се враќаме во емисијата Очи во очи. Веднаш го продолжуваме разговорот и го вклучуваме следниот гледач, кој што се надавам дека веќе е на линија. Доколку е тоа така, повелете, ве слушаме. Добре. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Слушате ме? Ве слушаме, да. Зашто ме? Аха, вие сте гледачот од предходно. Јас уштеднаш ќе повторам дека имаме отежната комуникација. Со вас не ве слушаме доволно добро, може би е до вашата мрежа, деки еве, останатите гледачи ги слушаме одлично. Дай се слушам да кажа нешто. Рака се. Вие комисија што не треба се уништи. Не треба да се пиша. Треба да се бриша, не треба да постои. Кој е взел договорите на Раев и Заја, Никол Димитров и само ги профитери што припаѓа. Јас извинувам, ќе мора да ви исклучиме. Јас едноставно вас не ве слушам. Не знам како би течел понатаму разговорот кога воопшто не ве слушам. Еве, доколку ја гледате нашата емисија, следите покрај малите екрани, ќе забележите дека со останатите гледачи немаме никаков проблем во комуникацијата. Тоа би значило дека од ваша страна е проблемот, односно нешто со вашата мрежа, но доколку не ве слушам доволно добро, разговор понатамошен би бил едноставно невозможен. Се извинувам уште еднаш, но ќе мора да продолжиме со следниот гледач. Се надавам дека ќе се слушнеме одлично. Ало? Повелете, добар ден. Добар ден, почитувана водителка, Диме од Скопје. Ве слушаме. Па видете, во однос на темата, јас би рекол
лака. Ова е континуитет на игрите што ги има зацртано сегашниот премиер на наша осакана татковина и он ке си теа, ке си чепка разноразни игрички, ме разбирате кои што. Ова е едно, една скрама од негова страна да се створи зато што решавањето на проблемот со нашиот сосед не може вечно да трае. Тој ќе се реши. Јас сум длабоко убеден дека ќе се реши. И сега он веќе, знаете, ќе почне да го пумпа народот овде грубо кажано, со оние негови патриотски побуди, ме разбирате, затоа што знае што го чека. И тоа ќе го дочека, и ќе си фино подпише, и се ќе подгази под нога на она претходно што има. Само едно дозволете ми, ако он сака да ги поништи сите договори, нели така настапи пред изборите, се ќе поништи. Што е сега? Што е загрижен со комисијава? Што ќе му е комисијава? Почитувана водителке, јас како Диме, и никој не може да ми го оце на ова право што ќе го кажа. Сегашниот премиер на времето кажа дека во мојата сакана татковина Македонија се применуваат усташки и фашистички методи. Додека сум жив, тоа нема да го заборам. Е сега прашањето ми е, во однос и на темава, он на што е спремен се да спроведе во наша Македонија. Буквално на се. Кабадахија не виден, али за кратко време. Благодарам и пријатно. Благодарам и на вас за вашето вклучување во дискусијата. Посакувам добар ден на следниот гледач. Ало, добар ден. Повелете, ве слушам. Е, вака ја кратко и брзо ќе кажам, за да можам да се поврзам. Кога Бугарија влагаше во Европска Унија, собрати во Македонија, дали имаме проблем? И наши ве подпиша, никакви проблеми немате, влагајте во Европска Унија. Не им текна да побалават од бугарите, дај се и вие, дајте подпис дека нема да ни попречувате за кој ќе дојде редот да влагаме ние. Тоа е една работа. Втората работа. Ајде дојде до комисија, не знам што оно да се тамо котрлја. Зошто комисијава пред да седни да преговара, да речи, извинете, чекайте. Прво, пресудите, ќе ги внесите, после ќе почнеме историски работи да преговараме. Пресудите, пред да ги внесите, пресудите нема преговори. Нашиве не знаја столчето да си го наместат во стартот, за да седнат и да преговарат. Тука е проблемот. Него овај си стржа Пендаровски да кажува дека тој во прајав договор, значи тој е предавал Македонија на крајот. Кулминација правил за сиве овие дубиози што помина со бугариве, што не не признамат. Зошто таа комисија не побара школите во Бугарија што се отворија Пиринска Македонија, речи го на македонски школи се отворија буквар македонски, се. Зошто тоа не го побара? Ти за да бараш нешто мора да влезиш таму внатре, а не можеш да стоиш на брегот, сакаш да скокнеш реката, не се скока така. Тука е кај нас целата вина од нашите преговорачи и свадна тие дека се сите предавници. И овие на власта што беа горе, четворката да не спомнувам. И комисијава предавници, само тој, Ванчо како му беше презимето, испадна прав, историчен прав македонец, кога виде што прават се тргна. Сите треба така да направат. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Само ќе ве замолам, нели така, намалиме интензитетот на разговорот, да разговараме мирно, со цел подобро да се разбереме. Еве, например, јас вас не ве разбрав точно што мислевте со делот од вашето излагање, каков фактор сме ние, односно сме биле ние во преговорните процеси на Бугарија со Европската Унија. Тој дел не ми беше многу јасен, но ме добро продолжуваме понатаму. Што досега е постигнато од страна на оваа заедничка мултидисциплинарна комисија?
Што знаеме, усвоени се препораките за заедничко чествување за светите Кирил и Методи, светите Климент и Наум и за цар Самуил. За нив се договорени заеднички текстови, што значи, нели, дека важат еднакво и за македонската и за бугарската страна. Но заеднички чествувања до сега и немало, со исклучок на едно во 2022 година, кога тогашните министри за надворешни работи, Бујар Османи и Николај Милков, положија цвеќе на споменикот на Свети Климент Охридски пред Националната и Универзитетска библиотека во Скопје. Ве имаме комисијата веќе подолго време, доколку на вистина работеле, како што тие сами допишуваат, под политички притисок, што можеме да очекуваме од сега па натаму, со оглед нели на промената на власта и кај нас, но и предстојните избори во Бугарија, дали воопшто се опипливи резултатите на комисијата досега, нели следното логично прашање, што би било навистина опипливо доколку се случи со идниот состав на оваа комисија. Што има на ова да ни каже следниот гледач, дали го имаме на линија? Добар ден. Добар ден, Афродита. Повелете, ве слушаме. Поздрав за тебе. Ви благодарам, поздрав и до вас. Па, гледачо, сакаше да каже дека сите држави што влегуваат во Европска унија треба да имаат добри односи со соседите, без одзира дали се членки или не се членки на Европската унија. Тоа е еден од условите. А оваа комисија наша не може да се нарече историја. Затоа што таму имаш најмалци историчар, еден и пола историчар, да речем, еден половен и еден цел. Другите се све друга струка. Може и бугарската да е историчка. А нашата треба подхитно да се расформира и да се стават историчари вистински за сите периоди од историјата, стручни луѓе, секој за својот период. А не еден да одлучува за целокупната македонска историја. Не постои така способен човек и човек што може да поднесе толкава одговорност. Историјата на еден народ, он да ја подпишува во името на цел народ. Меѓутоа е како, да речеме, комисија, ја сваќам како дилерчиња мали на главниот дилер, на главниот продавач на македонските интереси Зоран Заев, овие се како помалите дилери, што треба да ја доразпродадат, да му помогнат во распродажбата. Значи, директни соучесници во велепредаството. И што е најлошо, ги плаќаме со тешки наши пари државни. Значи, плаќаме луѓе да не го уништуваат идентитетот и да не распродаваат историјата. Не само што треба се расформира, него сите што ги имаат подпишано до сегашни документи треба да се поништат. Значи, никој не им го даде тоа право, не се стручни, не се овластени да донесуваат такви одлуки за македонската историја. Значи, све да се поништи и да се почне доколку сакаат бугарите од почеток. Имаме Македонски институт за национална историја, имаме институт за македонски јазик, кај што има и стручни луѓе кои ќе влезат во таа комисија. Благодарам. Благодарам и на вас за вашето јавување. Премиерот Мицковски, кој или беше тој кој ги најави предстојните кадровски промени, негира дека промените имаат политичка заднина. Тој вели, актуелната мешовита комисија апсолутно не ги оправда очекувањата, но логично е кога имате нова влада да има и промени во одредени институции. Не гледам тука зошто би имало политика. Нормално дека нова влада, нови луѓе кои што управуваат со новата влада да има и кадровски промени. Не гледам тука што е страшно, беше изјавата на премиерот Мицковски. Дали е возможно членовите да немаат никаква политичка позадина? Дали е тоа случајот со Бугарија? Следуваат нивните седми избори, ми се чини, за 3 години. Ајве, составот на нивната комисија останува иста. Што очекувате од политичката позадина на идните наши членови? Дали треба да има или треба да се комплетно ослободени од неа? Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Афродита. Поздрав во вас. Поздрав и до вас. Повелете. Афродита, јас сум лично против да се расправа преку историските комисии. Заради тоа што, на прво да кажам дека има една флоскула која што вели
ако не беше лажењето, ќе се страме. Значи, ако јас не лажам некого, ќе се срамам за некој работ. Историската комисија што досега работаше, мислам дека, работаше со такво внимание, само да не се повреда чувствата на денешните македонци. Денешните македонци си се македонци, никој не може да ги оспори тие работи. Тоа што се однесува до историјата има и некои контраверзи. Ево, например, јас ќе ви кажам за цар Самуил, цела светска историја кажува дека е български цар. Ние во нашава Титова историја имаме дека е македонски цар. Две истории има, кој како сака нека е пишува. Јас ќе почитувам мислите на македонци. Понатака, цар Душан од Србија бил цар на сите Срби, Грци, Бугари, никаде не пишува, тоа се учи во Србија, дека били цари на македонци. А што се однесува до школите на македонците во Пиринска Македонија, а тие таму својот јазик учат веќе 13 векови, попишуваат Климентовото писмо. А кое ние оди бараме сега некоја нова азбука, и тоа што е донесено, да му е наметниме на ни. Затоа има многу контраверзи, е дојде до непријателство поголемо меѓу македонците и българите, затоа не треба да има комисија. Заради тоа што јас и не знам дали некој од нашите историчари ќе се прифати да биде во комисија, зашто сепак нема својата... Ви благодарам за вашето јавување, се извинувам, нели ке мора да ви исклучиме, бидејќи тајмерот заврши, вашите две минути истекоа, две минути за секој гледач, така би било нели фер. Мислам дека делот кој го споменувате, иако договорен од комисијата многу предходно, беше обелоденет некои две години подоцна. Го имам тој дел во своите материјали, но не би го споделила, не би навлегувала во тоа што пишува, во делот кој што го потенцирате. Не сме историчари за да навлегуваме во таа дискусија, односно нашето ограничено време да го потрошиме за нешто кое што не сме експерти, но тоа што не интересира конкретно за ова што го споменавте, е дали очекуваме од следната комисија да го продолжи тој принцип на работа како и предходната, односно за договорените делови од, односно за сторената работа со бугарската страна, нашата јавност, македонската јавност, не знам како е за бугарската, да дознава многу подоцна. Еве, со овој случај ми се чини дека беше некои две години подоцна, може би грешам, но секако доста долг период потоа ние всушност дознавме за што се договорила комисијата. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Поздрав до вас и гледачите. Ми благодарим. Ни дебака, ако Киро Григоров беше жив, не знам дали ќе оваа комисија се формираше. Ало? Бе слушам, да. Ако Киро Григоров беше жив, значи не знам оваа комисија дали се формираше. Тој што ја формира оваа комисија треба да одговара, значи, кривично и судски. Во историјата не е запримедено некој со историјата на една држава да формира и да историските работи да ги пошатува. Значи, формира комисија за да нешто за Бог и да нешто скриеш. Треба да поставите система кои се тие што формира комисија и зошто. Значи, тие треба да одговарат кривично. Киро Григоров постави идеологија Македонија која беше и како беше. И пред Киро. Па страмота е ова време. Како може некој комисија формира за државата за историјата? На мене историјата и сега некој да учи погрешна историја за Македонија, Македонија ваква била, таква била. Срамота е тоа, срамота е. Значи, овие се работи одираат во историските работи на државата, во темелите на државата. Како е можно ова? И некој коментира тука, ова. И па постари и он мене што се. Значи, тие знаат како се како Македонија настана. И тие изговоруваат работата дека имало нешто од она различно што Македонија постоела. Значи, нека се сетат малку Киро Григоров како постави темелите на Македонија и како ја да ги... Кој ќе менува сега? Значи, кривично треба да одговара тие што формира комисија.
Благодарам и пријатно. Благодарам и на вас за вашето јавување. Сепак уште еднаш ќе напоменам дека ова е нашата сегашна политичка реалност. Комисијата за образовни историски прашања е директен резултат на договорот за пријателство, добрососедство и соработка. Успехот на работата на оваа комисија се смета за еден од клучните елементи како ние би докажале дека го спроведуваме овој билатерален договор, а токму успешното спроведување на овој билатерален договор е дел од, како што веќе добро знаеме, преговарачката рамка за членството на нашата држава во Европската Унија. Тие ни наведоа дека напредокот на преговорите ќе се води според напредокот на нашата земја во постигнување видливи резултати и спроведување на билатералниот договор во, како што велат, добра волја. Тоа значи дека треба да покажеме и резултати во оваа комисија. Тоа е тоа што ние дадено дознаење од страна на Европската Унија и секако Бугарија, која што е нејзин член. Верувам дека тоа на сите ни е добро познато, но еве, чувствував потреба уште еднаш да го потенцирам, бидејќи како што гледачот вели, треба кринично за се гонат тие што е создале оваа комисија, тоа е нели ваше лично мислење, ваш личен став, но ние дискутираме нашата политичка реалност, а тоа е тоа што моментално ни се случува во Македонија. Продолжуваме понатаму да не губиме повеќе време. Дали имаме следен гледач на линија, доколку е тоа така, повелете ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав од телевизија 24, поздрав до тоа каде ја сите гледачи. Ви благодариме, поздрав и до вас. Па види што е, ја мислам дека неа потреба и ни комисија се ствара, ни треба се повеќе комисијата. Бугарите биле за нас секогаш фашисти. Мене татко ми расправаше, татко ми е роден 2012 година. Во 2014 или 15 година ги отерале во Едре и интрирале. 14 души фамилија отишле од бугарите, фашистите, ги отерале во Едрени, се вратиле само троица, баба ми, дедо ми, татко ми. Другите сите изумреле за јадење, за малтретирање, ти реко ми рече, попат во вагони, потоварање, малтретирање. И нема, бугарите секоја за нас биле фашисти, не биле пријатели. И сега, само наша грешка е на ова. Која влегува бугарите во Европска Унија, требаше нашите да побараат дека нема никој да ни печат да веземе ние, кај ние не интересиме и они да не ни печат. Иначе бугарите воопште не треба со ним да се разговарат. Исто за Втората светска војна. Исто биле фашисти. Но ке напоменам, ние не сме историчари да дискутираме за историјата на една држава. Ние ја имаме нашата тема, да ќе можеме да го случиме гледачот, бидејќи ова е веќе второ, на некој начин, поменување за што се работи во нашата денешна тема. Ние знаеме историјата каква што сме ја учеле во државата, во државните образовни институции. Нема да навлегуваме во историјата, не само за Бугарија, но и други земји кои што на некој начин делат некој историско минато, еве конкретно за ова што го споменавте вие. Темата, како што може да ја видите, е кадровски промени во експертската комисија, значи доколку предходната, како што тврди премиерот Мицкоски, не ги застапувала интересите на македонскиот народ, како тоа ќе го стори идната, што очекувате од нив, од нивната работа, дали ќе внесат некакви промени, за што ќе се застапуваат и сето тоа што сега ве можеле да го дискутираме. Навраќање назад во историјата, за жал, ние сме или за среќа не сме историска емисија, доколку тоа би било така, стоеле овде експерти од историјата. Добар ден за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Го поздравам. Комисија ваќе треба. Комисија е патаројни комисија за историја, за нашата магија.
Да, јас извинувам по трети пат ќе мора да ви исклучиме од емисијата, доколку не го подобрите вашиот сигнал. Не знам конкретно за што се работи, каков е проблемот, може би е до уредот, може би до мрежата, но се надевам дека не следите на малите екрани и можете да ја забележите разликата во квалитетот на звукот помеѓу вас и останатите гледачи. Верувам дека се јавувате за да ве слушнат вашите соговорници, а јас сум една од нив и јас би сакала да ве слушнам, за да знам всушност дали разговорот е во правилна насока. Без да можам да ве слушнам, односно, верувам дека тоа не зависи од вас, квалитетот на мрежата и врската, но еве тоа е што ние можеме да го направиме од наша страна. Немаме уште многу време, затоа ќе продолжиме веднаш со следниот гледач. Дали сте на линија? Добар ден. Повелете, ве слушаме. Ало? Да, ве слушам, повелете. Ало, ве слушаме? Јас ве слушам, да, дали вие мене? Е, фала на вниманието. Вака се. Овдека пишува кад вие се кадровски промени во Експертската комисија за историски и така напек и така напек, да не должам работа. Да, тоа е целото име на Азев. Е, сега, јас имам еден краток одговор. Нече ми луѓе да се мача да зборува многу. Прибедечи сите се правиме стручности за некои работи што малце ги познаваме, меѓутоа, за најноставен начин да се реши овој проблем, не треба да биде овај и онај. Сите луѓе што гледа телевизија може да пушта на емисиите Заспи ако можеш, или на онај Бетмен што ги држи емисиите, на него да историчари, сите ги имаме видено, сите ги имаме слушнато, и мислам дека од тако од тие таквите што одакле Бетмен, да се одвери таа комисијата и тие се сите патриоти, сите се знајковци и така. Благодарам, доволно беше. Благодарам и на вас. Не знам дали саркастично, со доза на иронија го кажавте тоа што го кажавте. Знаеме дека историјата е огромна и обемна наука. Академици цел свој професионален живот го посветуваат на изучување на историјата. Не знам колку од емисии би можеле да се информираме, но повторно ќе напоменам, не сме историчари за да навлекуваме во подетални дебати за тоа во рамките на нашата емисија Очи во очи. Во други прилики, или сите сме слободни да правиме или да разговараме за она што ни се допаѓа. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Е, вака се. Оваа историска комисија беше режирана од страната на Османи, односно ДУИ, каде што овие предавници во ДСДС комплетно ја дадоа ингеренцијата да одлучуваат за македонскиот идентитет во штетните преговори со бугарите. Значи, таа историска комисија Османија режираше со полуписмени историчари, кои што за пусти пари ги предаваа македонскиот идентитет, што е целта на тоа сценарио на Дивиот Запад, односно на калето американците, да се уништи македонската нација, македонскиот идентитет, односно македонците да се бугаризира. Затоа оваа историска комисија најдобро е да се поништи, но бидејќи калето веднаш ќе дигне галама и нема тоа да го дозволи, треба да бидеме доволно интелигентни да ги замениме со квалитетни историчари кои што се разбираат од историјата и кои што се патриоти. Такви се, например, Бранислав Светозаревич, историчарот, потоа имаме Чепреганов, потоа го имаме Митко Панов, потоа го имаме Ванчо Георгиев и оваа професорката Ачковска и некои други. Сега, да не ги поменувам сите, има најмалку 10 кои што се компетентни, кои што никога за ниједни пари на светот нема да направат предавства како предходниве. Овие предходниве треба веднаш да одговарат кривично и видовно 80.000 евра за работи тој главниот што беше на таа историска комисија и сите пари да ги вратат назад. Ем прават предавства, ем ги плаќаме со народни пари. Значи тоа е катастрофа што ни се случува. И видовме премиерот што беше Георгиевски, македонците ги нарече бугари. Заеп исти народ, а пента.
Благодарам за вашето јавување. Податокот кој што го споделивте околу примањата на членовите на комисијата не би можела да го потврдам. Но еве како што веќе рековме, можда не се согласувате со нивната работа, но навреди кон членовите мислам дека се излишни. Дали имаме време за уште еден гледач? Дали се слушаме? Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Повелете. Па проблемот е очигледен, од што е голем. Сите соседни држави имаат македонска територија, украдено, поклоната, било како земена од македонците. И тие за да не е вратат, бидејќи е правото вистината на наша страна, по секој начин настојуваат македонското Македонија, како Македонија да не постои. Но ние со катастрофата продолжуваме со продаеността и издајството. Не менувај на членовите од комисијата, туку прекин на такви разговори кои сме, шо сме ние македонците. Ајде да разговараме кои се тие бугарите и шо се. Дека има наша територија, Пиринска Македонија, при нив, со никакви права на македонците, со тежок геноцид кон македонците во Пиринска Македонија од бугарска страна. Толку доволно е. Добро ми благодарам и на вас за јавувањето, како што вели академик Георгиев за своето интервју за РСЕ. Оваа комисија стана алатка за инструментализација на историјата во политичките односи меѓу Македонија и Бугарија од самиот почеток и од тие причини, за жал, не ги даде очекуваните резултати. Тој вели дека на комисијата едноставно не е било дозволено да работи во еден академски амбиент, туку повеќе во една бурна политичка атмосфера, кога често главна тема беа препукувањата помеѓу двете држави. Па еве кога ќе ги дознаеме имињата на идните членови новиот состав од македонска страна на оваа комисија, ќе можеме повторно да ја отвориме оваа тема, да разговараме дали ваква иста атмосфера ја очекува и следната комисија. Благодарам што ја следевте емисијата Очи во очи, што бевте дел од нашата дискусија. Останете со програмата на телевизија 24, следи централниот дневник во 17 часот. Секој добро.